Не баш оптимистички анализи и прогнози доаѓаат од македонската научна фела како резултат на досега преземените мерки, здравствени и економски, за справување со последиците од пандемијата. Според ректорот на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски, професор доктор Сашо Коруновски, затворањето на институциите и општеството не е решение во борбата со корона кризата, која, како што вели, ќе биде многу тешко да се преброди. Се предлагаат мерки за заштита и делумни ограничувања, но никој не ги повторува мерките оние што беа во пролетта. Едноставно се виде дека човекот и општеството не е спремно да се затвори. И не е добро да се затвори. Новата реалност значи нови одговорности наши. Според него, економијата е многу погодена и тој тврди дека посиромашните земји, како што е и нашата, повеќе ќе страдаат. Затоа тој смета дека низ еден солидарен процес треба да пробаме да излеземе од таа криза, со тоа што секој чинител ќе се однесува крајно одговорно во својата област. Сите прогнози се дека ова ќе потрае најмалку уште една година, што значи шансите за брзо решавање, она што во пролетта го мислевме дека во летото ќе го нема, не се тука и затоа викам, ако пролетта бевме изненадени, од оваа есен не смееме да бидеме изненадени во ниедна сфера, па ни во економијата. Да се спремат сите институции да функционираат и со намален буџет, и ние како личности со намалени приходи, но тоа не значи да се деморализираме, напротив, да работиме за да кога ќе се вратат работите во некоја нормала, да почнеме да ги поправаме нештата кои што ги губиме секојдневно. Коруновски стои на ставот дека моменталната криза е само еден од низата предизвици со кои ќе се соочуваат современите општества и во иднина, и затоа ништо не треба да биде препуштено на случајноста, како што досега ни се случува. Дециден е професор доктор Сашо Коруновски.